Детето чудно се однесува, беше весело, дружелюбиво си играше. Извесно време избегнува да контактира со нас, па дури и со мајка си. Се сомневаме дека некој нешто страшно му направил. Морам да се оградам, не сме сигурни, ама се сомневам дека некој го злоупотребува детето. Вака исплашените роднини, соседи, пријатели бараат зборови да кажат во што се сомневаат. Со анонимно јавување се обидуваат да ја симнат грижата од совест што премолчуваат сексуална злоупотреба на деца, но не собираат храброст да ги остават податоците каде се наоѓа жртвата. Не сакајќи да си направат проблеми, ги оставаат децата да преживуваат трауми. Премолчувањето на вакво дело значи соучесништво. Кога би се посомневале дека некој во вашето окружување злоставува деца, дали би го пријавиле? Да, одма би го тепал. Би пријавил, како не би пријавил? Тие се скришни луѓе, тие се бранат како? Деца се едни, тоа е еднината наша. И ние да ја запоставуваме, да ја злоставуваме, против себе работиме. Би пријавила, тоа е најголемо зло што може да постои у човештво. Педофилството треба да биде казнувано многу построго и јас ако се прашувам доживотно. Траумите оставаат и долгорочни последици. Истражувањата покажуваат дека 53% од педофилите во детството биле жртва на сексуално насилство. Информациите кој може да биде жртва, кој може да биде сторител и директна комуникација со стручни лица може да се добијат на интернет страницата што ја изготви Министерството за труд и социјална политика. За неколку месеци имињата на сите педофили ќе бидат достапни на јавноста. Во регистарот ќе бидат евидентирани лица осудени за сексуална злоупотреба на деца што ќе им послужи на родителите да ги заштитат.